Кирекова посебен пат игравме со светски првак како Шпанија, беше поинаков тип на надпревар, ти не беше подготвен да играш 60 минути, ти е многу полесно не совлада отколку денес. Денес покажавме заби 60 минути, показавме дека и против Франција можеме да играме и да им дадеме голови над стандард отколку што тие примаат. Па штета што не искористивме ова шанса да ја победиме можеби најуспешната репрезентација во последната деценија. Од една страна ни е криво што не искористивме, од друга страна сме задоволни што пруживме добра партија и ја подигнавме нашата самодоверба за воиднина. Ова многу ќе ни значи. Драго ми е што и на крај целата публика во спортскиот центар Борис Трајковски си замина задоволна. Ни даде еден огромен аплауз за она што го направивме во овие 60 минути. Не дека нешто ќе ни значеше овој бод против Франција, ние секој ќе требаше да победим репрезентација на Чешка последно коло на домашен терен, меѓутоа ќе останеше запишено во историјата дека ете на домашен терен против таква репрезентација освоивме бот или два. Мислам, пак ќе споменам дека ова репрезентација, не дека не го кажала последниот збор, дека не е извън максимумот од оваа репрезентација и тоа е она што боли. Треба да се продолжи со ова темпо, ако не и посилно, како организацијски, така и играчки од нас и на добар пат сме, иако во Катар не завршиме како што посакувавме, но меѓутоа, ете, по некоја среќна околност ни се отвори шанса да сме се уште со големи реални шанси на пат за олимписки квалификации. Овие резултати и ова игра ни дава уште поголема самодоверба, да мислиме дека можеме, да си посакаме само да сме здрави и еве да одиграме добар натпревар во Франција и пред се после завршување на клубската сезона да оствариме две победи и да се пласираме на европското првенство во Полска.